Презадоволен од своите резултати на британскиот пазар, Чери продолжува со ширењето на понудата и во останатите земји каде настапува. На ред дојде и субкомпактниот кросовер J5, кој со своите 4,4 метри должина се позиционира како директен конкурент на Range Rover Evoque. И тоа многу сериозен, бидејќи цената му е за половина пониска, 24.500 фунти. На почетокот ќе биде лансиран со 1,6 литарски турбомотор кој развива 140 коњски сили со седумстепен менувач со двојна спојка, а подоцна и во хибридна и електрична верзија. Дизајнерски се ослонува на поголемиот брат Џеку 7 со идентичен преден и заден дел. Разликите се во пократкото меѓуоскино растојание и малку поспортски закосената линија на покривот, која му дава подинамичен изглед. Успехот треба да му го загарантира богатата опрема, која во скапиот пакет вклучува и панорамски покрив, предни седишта со греење и вентилација и друго.